Трите гали сместени во реката Вардар конечно ја се одстранат. Нема да отпловат, туку целосно ќе бидат дислоцирани од Вардар. Од град Скопје велат дека се исполнети сите услови за отпочнување на постапката за отстранување на галијата која се наоѓа кај хотелот Holiday Inn. Иако овие промени ги чинат граѓаните милиони евра согласно проектот Скопје 2014, сепак повеќето од граѓаните што ги анкетиравме изјавија дека се против нивното отстранување, бидејќи како што велат, им се допаѓа гледката. Никако, значи апсолутно никако, јас си ги уживам. Мора да бидат тука присутни, поготово пролет кога е и лето, уживаме да си седиме таму на винце, уживанција. Јас си тука живеам близко, позади оваа зграда, али галиите не смеа да се поместат, ако се прашувам јас. Да, затоа што не знам колку паметат луѓето, нема проток доволно на Вардар. Секој мост, оти овде гледаш расстојање, мост до мост, тоа е препрек на Вардар. Плюс гали, плюс врви, една поголема поплава, отиде Скопје. Не бе зашто да се остане. Мислиш треба да стана? Треба да остане. Од град Скопје за ТВ21, рекол дека очекуваат следната недела да се утврди динамикат и во рок од 40 до 60 дена да се отстранат. Спроведувањето на овие одлуки беа одложени поради судските постапки и тужбите на собствениците на галиите на решението на град Скопје за раскинување на договорите. Во моментов, целосно се исполнети условите за отпочнување на постапката за отстранување на галијата кај Holiday Inn. Очекуваме во текот на наредната недела да се утврди динамиката за истото и во рок од 40 до 60 дена истата да биде отстранета. За галијата кај Мепсо се уште не се завршени судските постапки. Петр Шилегов пред да стане градоначалник на град Скопје рече дека ќе ги дислоцира трите галии. Како што објаснува, работата се одлоговлекувала поради судските постапки, односно поради тоа што собствениците поднеле тужба против одлуката на градските власти за укинување на договорот. Со отстранувањето на бродовите, првиот човек на Скопје вели дека ќе се подобри и течението на реката Вардар.